ВМРО ДПМНЕ е трети последен ден ги блокираше главните сообраќајници во Кочани и Штип, барајќи јавност на преговорите со Бугарија. Во иднина најавуваат други форми на протести. И во наредниот период ВМРО ДПМНЕ заедно со истомислениците ќе продолжиме да ги блокираме улиците, се со цел да предомислиме челниците од власта, да престанат со распродажбата на македонските национални интереси. Така да во наредниот период јас се надевам дека онаа негативна енергија која што се чувствува кај секој еден македонски сограѓанин, граѓанин на Република Македонија, ќе биде канализирана во насока да се престане со националните предавства и со тајните преговори.